стигна и од српските и грчките власти за приклучување на македонската земја кон нив. Во своите аспирации кон Македонија, балканските соседи бескомпромисно се бореа против се што беше македонско. Преку црквата и училиштата настојуваат да го денационализираат македонскиот народ. А со предавства на турските власти и со своите специјални одреди го заплашуваа народот и ги убиваа видните дејци на македонската револуционерна организација. На тој план, најголеми штети на организацијата и направи бугарската пропаганда преку врховистите. Нејзината цел беше преку акциите на организацијата да ги убеди големите сили и соседните држави во желбата на македонските бугари за обединување со Бугарија. Успехот на Илинденското востание, највисокиот израз на македонскиот идеал за слобода, соседите ќе побрзаат со своите договарања околу Македонија, за да не дојде до повторен обид на македонското ослободително движење за извојување слобода. Затоа следниот обид за трасирање поделба на Македонија меѓу Србија и Бугарија беше направен веднаш во следната 1904 година. Со договорот, што беше подпишан, двете земји се согласиле да се противат на секаква непријателска акција, изолирана окупација и распарчување на Македонија. Во преговорите Србија се застапуваше за делење на Македонија, а Бугарија да и се даде автономија, сметајки дека потоа би дошло до обединување со Бугарија. Почетокот на 20-тиот век, аспирантите кон Македонија од меѓусебна борба за превласт во неа поминаа на компромисни решенија за нејзино делење. Надевајки се на излез на Јадранското море преку Албанија, Србија им го препушташе поголемиот дел од Македонија на Бугарија и на Грција. По долготрајна јавна и тајна дипломатско-политичка игра, поддржувана од Русија, Србија, Бугарија, Грција и Црнагора пристапија кон директно сојузништво и подготовки за војна. Така, на 13. март 1912 година, Србија и Бугарија склучија договор за сојуз, во кој во основа лежеше намерата за војна против Турција и поделба на Македонија. Договорот предвидуваше, ако автономијата на Македонија се покаже како неостварлива, двете страни се согласни за делење. Во член 2 од тајниот анекс стои: Србија се обврзува дека нема да бара ништо преку линијата што се протега од голем врв северно од Крива Паланка до Охридското езеро. Бугарија од своја страна дава согласност на ова, ако рускиот цар се изјасни за таа линија. Ниједна одредба од овој таен анекс не смеела да се предаде во јавноста или на која било држава без предходна согласност на Русија. Во време на создавањето на сојузот, председателот на српската влада Милован Миловановиќ, за да и даде на знаење на бугарската страна дека нема да прави остапки од своите барања во Македонија, изјавил: «Ние сме готови на се и ќе влеземе во секаква комбинација со Бога или со ѓаволот, ако притреба да го спречиме решавањето на македонското прашање на штета на нашите животни интереси, без чие завладување при денешниве балкански прилики, за Србија навистина не може да има живот». Председателот на Бугарското народно собрание Стојан Данев, увидувајќи ги целите на македонското национално ослободително движење, отворено велеше: «Бугарија ја објави војната, зашто македонските бугари беа загубени за незината кауза, бидејќи тргнаа по свој пат». Ваквите изјави јасно покажуваат дека Македонија беше само објект на завладување и поделба, наспроти упорниот стремеж на македонскиот народ да остане единствен и неразделен. Ослободување на поробените христијански браќа,
Сръбските, бугарските и гръчките империалисти успеят да ги одушеват своите народи, да и македонските маси, за светата война против османлиите и да ги наведат во кървава война со цел да ги остварат своите заграбувачки планови, а не да го освободат македонскиот народ. Сръбско-бугарскиот сојуз беше проширен со приклучување на Грција и Црна Гора, со што беше создаден Четворниот Балкански сојуз. На фотографијата ги гледаме кралевите актери на сојузот. Следуваше психолошко-пропагандна дејност против Турција и провокативни атентати од страна на врховистите, во кои страдаше само македонското население. По предавањето на еден формален ултиматум за реформи во Македонија, со услови неприфатливи за Турција, на 18 октомври 1912 година почна Првата Балканска војна. На територијата на Македонија се воделе целосни борби во Вардарска Македонија и делумно во Егејска Македонија. На територијата во Македонија, во Вардарскиот дел, најважни битки станале на 23 октомври, Кумановската битка и покасно Битолската битка. Во Кумановската и Битолската битка учествувале српските и турските војски, поразените турски војски се повлекле забрзано преку Лерин, Солун, кон Тракија, кон Цариград, така да за релативно кусо време, за горе долу еден месец до 4 декември, Македонија била очистена од турските војски. Така да во периодот на ноември, можеме да речеме, Македонија била окупирана од српски, грчки и бугарски војски. Таа територија, окупираната територија, била истовремено со продорот на војските поделена на три окупациони зони. Тие окупациони зони сушност биле по програмата на претходните воени оперативни задачи на српската, бугарската и грчката војска. Српската војска завзела поголемиот дел од Вардарска Македонија, со тоа што со бугарската војска се разграничувала источно од Кратово, по Злетовската река, покрај Штип и Брегалница, до местото Криволак. Потоа, по долината на Вардар, се спуштала до Дјевделија. Сета територија западно, ја од ова гранична линија Злетовска река, Брегалница, Вардар до Дјевделија, ја окупирала српската војска. А источно од неа, значи, територијата на денешна Источна Македонија, да речеме Штипскиот округ, и Пиринска Македонија, и дел од источниот дел од Егејска Македонија, го окупирала бугарската војска. А јужно од Дјевделија и Лерин, и западно од Нигрита, и од Гуменџе, ги окупирале, македонски територии ги окупирала грчката војска. При ова треба да нас спомнеме, сите поранешни договори воопшто биле занемарени, ниједен од сојузниците што ја победиле турската војска не ги почитувал договорените обврски за претходната поделба на Македонија, како што е познато, по линијата од Крива Паланка до Охридското езеро. Секој брзал да заземе што се може поголема територија од Македонија,